Градоначалникот на општина Чешина во Облешево Дали Барангелов вчера го потпиша договорот со фирмата изведувач Турбо инженеринг од Скопје за започнување на градежни работи за реализација на дел од проектот изградба на пречистителна станица на фекална канализација во село Чифлик, втора фаза. За реализација на градежните активности од страна на Бюрото за регионален развој се одобрени 2 милиони денари, а додека 1 милион 550 000 денари се средства кои што ќе се обезбедат од буџетот на општина Чешина во Облешево. Вкупната вредност на овој проект е 20 милиони денари.